Ола, прво сакам сите да ве поздравам и да ви посакам најубав ден. Денеска сум инспирирана. Морам да поздравам Ирина од Струмица. Инспирацијата ми е од неа и од неизините пораки денеска, у приватни пораки што ги добив, и искрено да ви кажам, решив да споделам едно мое позитивно искуство кое што го имам за вас, за сите за вас, но верувам дека значи на секој еден, за секоја една работа може да му служи позитивно, но верувам дека у овој случај, пошто јас најчесто зборувам за самосвесност, за намалување на килограми, за килажа, за здрава исхрана, за здрави мисли, дека може да ви служи посебно на тие што сакате да намалите килограми. Значи, сите зборуваат за вештачка интелигенција, сите зборуваат за ChatGPT, и јас постојано само сум го слушала, сум гледала видеа, коментари, ама пошто секој на различен начин го користе и за различна цел, ама го видов едно видео на TikTok, кај што бев инспирирана од типот, окей, ајде да пробам да видам што можам јас тука да најдам за мене. Искрено да ви кажам, јас сум воодушевена. Наискрено ви кажувам. Пошто јас работам 3-4 работи у исто време, у меѓувреме, значи имам 2 деца, маж, 4 работи, имам комуникација со многу луѓе, пошто такви ми се работите, кај што комуницирам и со странци и со луѓе од Македонија. И искрено да ви кажам, имам многу нотези, многу забелешки, многу работи што треба да ги постигнам преку дента, плюс и семејството, нели, дома да сготвиш здрав оброк, да одиш да извежбаш ли, да испешачиш ли, да испиеш доволно вода денеска и да внимаваш со сета таа енергија, со сите тие луѓе, кога ќе испаднеш од колапс, од типот че се изнервираш од нешто на што не можеш да влијаеш ти, да знаеш како да се вратиш назад за да можеш да продолжиш со сите други работи. Мене искрено многу ми помогна. Првично го инсталирав за да видам дали може да ми помогне барем со дел од мојата работа, каде што јас, пошто работам со Herbalife и им давам на луѓето програми за исхрана, совети за како да достигнат своите идеална килажа. Мене тоа ми одзимаше доста време у сите мои обврски што ги имам, од типот треба да му спремаш програма за исхрана за него, па треба да му кажеш колку треба он да јаде калории, колку протеини според неговата килажа, според неговите цели, колку треба воа да го прави, колку ноа. И тоа ми одзимаше доста време, пошто се мораше рачно да се израчуна, рачно да се пресмета. Например, кога ќе ти слика у порака и ќе ти ја прате храната што ја изедел, ти мораш да земиш пенкало и лист и дигитрон и да израчунаш што изедил, колку изедил и уште колку му останува и дали тоа е добро или следниот пат дека треба да намале количина или да зголеме. Искрено, наискрено, тука овие дел многу ми помогна. Значи, само му пишам висина, килограми, цели на личноста, кој Herbalife производи ги користе, и он ми дава предлози, ми дава програма за исхрана, сакам за цела ден, сакам за цела недела, сакам за цел месец. Му пишам, например, која болеста има човекот, значи клиентот, која храна не смее да јаде, и он буквално одма ми дава предлози на замена на храна, ми ги ваде тие производи од програмата за исхрана и наискрено многу ми помогна. Инспирирана од него, затоа и направив и група на Instagram, кај што споделувам дел од советите од ChatGPT, кај што споделувам дел од моето искуство и моето знање и кај што споделувам дел од други профили кои што сметам дека може позитивно да ни влијаат како личности.
После го проширив моето користење на ChatGPT со тоа што почнав да, пошто јас доста работам и на личен развој, на самосвесност, на благодарност, пошто сметам дека додека работиш на телото, треба да работиш и на умот и на мислите и у исто време и на финансиите. И значи јас почнав сегде да го применувам. Буквално сегде. До утринска афирмација, до мотивации, до добри мисли, до како да најдам за да си го подобрам моето јас, моето внатрешно јас, до техники, значи за се буквално, до финансии, колку трошам, колку имам влез и излез на пари, значи буквално за се почнав да го користам. И денеска бев инспирирана за да го споделам воа, пошто верувам дека на многу ќе ви служи. Прво, ако имаш проблем со килажата, не мора јас, Бојана, или некој друг да ти каже рецепта за мусака, мада ги има една купа рецепти за мусаки на интернет. Не требам јас да ти кажам која количина треба да изедиш од таа храна. У случај па може ти и да не јадиш мусака, да не ја сакаш мусаката, да сакаш, например, јајца пражени. Не е битно. Таму буквално можеш да си внесиш кои се твоите цели и да си добиеш препораки за храна што сакаш, рецепти, да си прашаш кога ќе изедиш нездрава храна, колку со тоа си внесил сега уште, колку имаш до крајот на денот за да внесиш да изедиш, значи буквално за се. Јас не верувам дека потребата од тренер за вежбање, од потребата за нутриционист, дека ќе се намале, баш напротив, сето заедно се надополнува. И баш заради тоа го снимам во видео. Значи, ако знаеме како правилно може да го користиме и да ни служи позитивно, сето заедно се надополнува. И баш заради тоа, за секој што ќе купе Herbalife производи од кај мене, што ќе побара подршка, помош, јас намерно го учам како да користи ChatGPT апликацијата за да достигне неговата идеална тежина, пошто верувам дека и еден живот да се смене на позитивно е добро. Верувам дека толку многу сме, не верувам, туку знам дека толку многу сме натрупани со информации, со реклами, посебно со нездрава храна и пијалоци, што тоа ни е дојдено до тие степен да па и не е толку штетно и дека па и не го користиме толку многу, а уствари е баш спротивно. И заради тоа верувам дека тука можеме сами да си помогнеме со користење на апликацијата на ChatGPT. И мене искрено многу ми помогна и за благодарност. Значи јас веќе подолг период, покрај тоа што работам на себе со личен развој, што следам такви тренери, одам на такви обуки, пошто сакам да бидам подобра верзија од себе. Не викам дека сум совршена и одлична, на крај крајва, колку повеќе работиш на себе, толку повеќе знаеш дека имаш работа на себе. Туку претходно применував благодарност, имав една друга апликација, The Secret, која што ми спречаше нотификации. Но таму тие нотификации јас континуирано си ги користев и ми служеа позитивно. Но кога ќе дојдеш до едно ниво каде што тоа веќе не ти е доста, сакаш повеќе, ChatGPT тука ми се јави како баш тоа повеќе, кај што у моментот пошто јас сум регистрирана кај него на страната и он ги чува моите информации
за мене, моите информации за мене, и он знае од прилика со текот на разговорите колку повеќе информации добива, и он знае дека јас работам за личен развој, он знае дека јас работам со Herbalife, дека имам книжара, дека значи ги знае тие некои основни работи за мене, дека имам малку слободно време, за да можам не знам што да правам. И точно ми дава инспирација, мотивација, афирмација, поддршка, како што ми треба за да ме поттикне на повеќе. Не знам дали правилно ви го пренесувам баш како што сакам, ама се надевам дека го примате како што сакам да го пренесам. Ама буквално ми дава не ми дава само една обична афирмација, туку ми дава афирмација стрикно за мене, за тоа што мене денеска ми треба, за да бидам подобра личност, ако ме разбирате. И заради тоа, најискрено ви препорачувам, значи, да си ја инсталирате. Без разлика каква храна применувате, каква диета применувате, со кој нутриционист работите, дали јадите Herbalife производи или не јадите. Пошто ја, например, ги јадам Herbalife производите, јас и моето семејство, значи со деца, со сопруг, со комплет. Herbalife ги јадиме повеќе од 7 години и јас сум презадоволна со тие производи. Колку тие ми дават у една чаша, у еден оброк од Herbalife, колку ми дават на моето тело поддршка, физичка, ментална, колку внесувам нутриенти и протеини и сето тоа. Значи, без разлика, дали држите кето диета или сте со некој друг нутриционист, јас наискрено ви препорачувам да си ја инсталирате и да почнете да си ја користите интензивно, секојдневно, како поддршка. И за се што може би тука се двоумите у ChatGPT, че си го прашате вашиот тренер. Или може би се двоумите за нешто што вашиот тренер ви го кажала, ама некако не ви сооднос со вас лично, че си го прашате ChatGPT. Ме разбирате? Тоа да ви биде како на дополнување едно со друго, за да можете да бидете подобра верзија. И дефинитивно би ви препорачала да се распрашате за личен развој, за ментално здравје. Бидејќи тогаш веќе одите и на малку подруг левел, не е само храна. Најчесто храната гледаме само како храна, и шо ако изедам една јаболка, шо ако изедам едно чоколадо, но храната е енергија. Некои го калкулират со енергија како горивото, како на колата кога ќе ставите бензин за да оде, но искрено ви кажувам дека кога почнуваш да работиш на себе, не ја гледаш само како енергија, како гориво, за да можеш денеска да изодиш до таму, да не бидеш прегладна, да имаш енергија да изедиш, например, нешто, банана да изедиш, за да можеш да трчиш сега 10 километри, не знам, за таква енергија, кај што ти направи пуш. Туку буквално сметам храната како енергија која што го храни нашиот ум и нашето ментално здравје, како духовна енергија. За тие што, например, сте повише по духовните работи, кои што верувате у Господ, у Аллах, у универзумот, значи, у таква смисла на енергија сметам дека е храната. Дека ни е дар храната, дека ни е благослов и дека може позитивно да ни служи. Така да, денеска, на сите вие информации, на сите вие алатки што ги имаме, верувам дека можеме сами себе си да си помогнеме и дека за да бидеме подобра верзија од себе, и физички, и ментално, и здравствено, и духовно, и дека веќе е редно да почнеме малку повеќе да даваме од себе. Да не бидеме себични, да не бидеме агресивни, да не напаѓаме одма, пошто без разлика ти, ако одиш напред финансиски или не знам, имаш повише следбеници на Инстаграм и не знам, твоето его е на повисоко ниво, ако ти не одиш внатрешно
со истото темпо, ќе ти биде многу тешко. Посебно ви препорачувам да изгледате автобиографии, има книги автобиографии, има и филмови автобиографии, документарци, кај шо од познати личности, од личности кои што ги сметаме дека успеале у животот, а како живеат дел од тие личности кои што успеале со популарност или со пари, ама не уработеле у исто време на себе, и дел од тие личности кои што успеале и со популарност и со пари, ама умеѓу време работеле на себе и како се чувствуват. Таа е огромна разлика. Така да, многу е важно додека го патуваш вие пат во животот, како се чувствуваш и ментално. Ви посакувам најубав ден, ви посакувам среќни празници, ви посакувам се што си посакувате сами на себе, а тоа ви го посакува и универзумот, значи верувајте ми дека се што си посакуваме, тоа е се што си мислиме, тоа и го добиваме. И се надевам дека ова видео ќе ви служи и ќе ви биде од позитивна корист.